Почитувани, и овие парламентарни избори има разлика помеѓу тоа што го нуди нашата политичка партија и она што го нуди Социјалдемократскиот сојуз. Односно и нема некаква разлика од порано, ако се знае дека и овој пат Социјалдемократскиот сојуз нема програма, а нашата има 2064 конкретни и реални проекти. Таа не е сериозна политика на Социјалдемократскиот сојуз и овој пат ќе биде казнета, бидејќи земјоделците, административците, студентите, средношколците знаат дека ветеното ќе биде реализирано во конкретен рок со конкретен буџет. Во наредните 4 години земјоделците ќе добиваат 600 милиони евра субвенции, тоа се средства што ги заслужуваат овие вредни луѓе. Има разлика меѓу нас и нив, бидејќи земјоделците за нив не ни постоја. Во наредните 4 години пензиите ќе бидат зголемени за 21,5%. Има разлика меѓу нас и нив. Те им кратеја по 8% од така малите пензии во тој период. Во наредните 4 години, платата на административците ќе биде зголемена за 21,5%. Исто така, и социјалната, и постојаната парична помош ќе се зголемуваат за овој процент. Има разлика. СДСМ ниту еднаш не ја зголеми платата во нивните мандати. Корисниците на социјална помош ќе бидат ослободени од плаќање на радиодифузна такса. Ќе воведаме бесплатен викенд еднаш во месецот за превоз на млади лица во железничкиот сообраќај. Сите млади лица до 27 години ќе имаат право на бесплатен повратен билет во определен викенд во месецот. Исто така, во четврток, студентите ќе можат бесплатно да ги посетат театрите, кината и музеите во Република Македонија. Учениците и студентите во Република Македонија ќе имаат можност со попуст од 50% на билетот да ги користат услугите на превоз на македонски железници во повеќе правци. Ова докажува дека навистина има разлика меѓу нас и нив. Разликата е огромна, бидејќи навистина денес нема ниту еден граѓанин од Република Македонија кој што се сеќава барем на еден проект од нивното владеење. Горди сме, како прилепчани, што во програмата се изделени 77 милиони денари за обнова на опожарените конаци и трпезаријата на манастирот Трескавец. Исто така, предвидени се и 12 милиони денари за реконструкција на источниот конак на манастирскиот комплекс Архангел Михаил во Варош. Ова се само дел од проектите од програмата потврдено од ВМРО-ДПМНЕ, за која сме убедени дека и вие ќе ја поддржите.